Пред почеток на видеово ви се извинувам што денеска квалитетот е малку полош. Надевам дека ме разбирате, следно видео ќе биде многу боле. А вие уживајте. Здраво све, дечки, и добре дојдовте во моето ново видео. Денеска што правиме, бато? Денес сум расположен за овие Q&A прашања, така да фала ви на сите што ги поставивте прашањава. Денеска одговараме на вашите прашања, како што реков. Значи, не знам колку се, знам дека ќе ги одговарам преку овој телефон, така да можеме да почнеме. Прв бакнеш, брат. Значи, како да ви го објаснам тоа дека јас сѐ уште немам девојка. Прв бакнеш немам, брат. Реален да бидам дека немам. Идеме на следно. Омилено јадење. Ова мислам дека го одговарав и во претходното Q&A. Стварно не знам што кажав, цело време ми е нешто од брза храна омилено. Но еве, го кажам повторно истово, дека и денеска го јадев тоа и стварно ми е омилено јадење. Кари сос со бело месо, односно стек, пире. Значи, кој се сложува со мене, нека пише у коментар. Идеме на следно. Кај си бе? Еве сум, бе, брат. Снимај повише видеа. Брат, кажав дека ќе снимам, значи, имам програма веќе кога ќе снимам, така да. By the way, сакам да кажам дека ако некогаш не излезе видео во истиот ден, да не си помисли некој дека лажам, него едноставно ми се поклопуваат времињата и не можам баш истиот ден да извадам, така да, да. Кај се шишаш? Брат, се шишам во Дебар мало. Во што живееш, зграда или куќа? Куќа, бе, брат, куќава ми е огромна. Значи, буквално кој да видел некој што прв пат еве се запознавам со него, секад си мисли дека живеам у зграда, у ствари ова е куќа. Така да идеме на следно. Во која школа учиш? Па, види, завршив основно, сега треба да почнам со средно. Не знам дали да кажам, зашто ми е страв ако еве постанам бар малку популарен, да не ми идат до пред школа и да биде глупости, така да нема да кажам во која школа ќе учам, но за тие што ме знаат, знаат во која школа ќе учам, но за тие што сте нови, јас стварно ви се извинувам, ама дали имаш девојка? Како што немам прв бакнеш, така и немам ни девојка. Дали јадеш компири? Па нормално, бе, брат. Омилено јадење исто ми се и компирите. Помфрит, вие не знаете дома кога ќе ми направи баба помфрит или сам кога ќе си направам. Леле, брат, колку ми се боле, ни Макдоналдс, ни Бургер Кинг, ни KFC, никој не ги справува со компири дома и во некој фаст фуд не мене. Значи, буквално боле ми се дома да ги јадам него у некој фаст. Добро, идеме на следно. Кој ти е омилен град во кој си бил? Уф, омилен град. А чекај, сега ќе ви кажам надвор од Македонија кога сум бил и внатре во Македонија два имам омилени, така да да. Надвор кога сум бил од Македонија, единствено каде што имам отидено е во Албанија во 2019, преку една агенција, не знам како се вика градот, е реален да бидам, не знам како се вика градот, но некако многу добар впечаток ми остави, иако не можевме да шетаме низ цел град, можевме само тука, како што се вика, како малото да шетаме. Така да, али сепак предобар впечаток ми остави, зашто имаше и Луна парк, имаше и такви многу, многу интересни кафичеви имаше и се тоа, така да, да. А во Македонија омилен град ми е Охрид и Битола. Не знам, за Охрид знам зашто, зашто еден од најубавите градови, како Скопје и Охрид ми се по мене едни од најубавите градови во Македонија. Ама па и Битола некој впечаток ми остава кога бев на екскурзија, така да, да. И Битола ми е предобар град. Колкав ти е мониторот? Full HD, 1080 со 1920. А инчи мислам дека е 27. Да. 27 инчи. Која ти е твојата цел на YouTube? Охо, ова е долго, мислам не е долго, можам да го опишам во кратки црти, али еве сега ќе кажам. Брат, ја YouTube еве реален да бидам зашто започнав. Значи, страна на тоа, ја сакам работа да ми биде во иднина YouTube-ов, доколку успеам. YouTube-ов да ми биде работа од која ќе можам ја да преживувам, да ви снимам сепак на вас контент, поради тоа што ми е интересно да снимам и да едитирам. Почнав поради тоа што YouTube-ов е денеска многу развиен, има многу јутубери кои снимаат и ја кога ќе погледнам пример на YouTube некој како снима и мене ми иде таа желба, мислам, гледам дека ми е интересно на некој, еве во кратка црта. Ако некого, еве да речеме, јас сум сосема друг човек и слушам музика и мене тоа ме исполнува и јас тоа сакам да го правам. Па исто така, ја гледам YouTube, мене тоа ме исполнува и ја истото сакам да го правам и ете тоа е мојата цел на YouTube, значи сакам да успеам, сакам YouTube-от да ми биде во иднината работа, а сега ми е моментално хоби и забава. Така да, да. Колку години имаш? 15, сега ќе полнам во септември, јас за сега имам 14. Кога ново видео? Моментално сега ново, али ако, еве да не се правам паметен, после ова, како што реков, во сабота, доколку сте ми го гледале пред претходното видео, знаете. И мислам дека имаше едно прашање што не го скриншотнав, во видео ќе го има, ама ја не го скриншотнав за да видам, така да мислам дека прашањето гласеше на која програма едитирам. Едитирам на CapCut, ја би, значи, желба ми е ја да едитирам на Premiere или на некоја болја програма, но не можам, не можам поради тоа што се плаќаат, а не ми е дојдено ни до финансии, не сум за да платам Premiere, нити имам желба моментално. моментално да научам и да изгубам толку време и да биде многу полош едитот на видеава. Значи, во иднина би едитирал на Premiere, али моментално ми е добро што едитирам на CapCut, така да, да. И добро, дечки, тука би дошол и крајот на ова видео. Надевам дека ви се допадне, иако можда беше кратко, не знам. Доколку сакате part 3 од овие Q&A или вашите тајни, пишете ми во коментари. Ве молам да го ставите тој лајк и сабскрајб до крајот на летово да дојдеме бар до тие 200 сабскрајбери, не барам многу. Моментално сме на 175, до крај на лето идеме до 200. Фала ви што го одгледавте и ова видео. Се надевам дека ви се допадна и доколку ви се допадна, не заборавајте да оставите лајк. Сабскрајбнете се на мојот канал и ние се гледаме во наредното видео. А до тогаш, поздрав.